Македонија завиена во црно. Гостивар потонат во тага. Знамињата на половина копија. Прогласен ден на жалост. Ден по страшната несреќа во близина на село Ласкарци. Гостиварци во шок. Со солзи во очите и трепет во гласот ги оплакуваа загинатите и се молеа за здравје на повредените. Пред таблата со некролози, скршени од болка. Велат не паметат ваква страшна несреќа во изминатите 30 години. Жалошно. Како тоа стрес во цел народ. Голема жалост. Гостивар тагува, се тагува. Тажен ден нормално. Имам и пријатели, комши наши. Катастрофа, што како ќе го доживуваш? Млади луѓе се. Има полошо, нема. Многу жалосно, многу тешко, девојче. Многу претерано. На душмано да не даде тоа. Дали верувате? Овде нема ни вера, ни нација, сите сме ужалени. Дали македонци, дали албанци, дали турци, сите сме ужалени. Абе шок е ово што ќе збориме, ми е сега жалосно и греота е тоа. Све млади луѓе, наши граѓани. За жал, тешко. Сочувство до семејството, до граѓаните, до сите. Во сеќавање на загинатите беше одржана комеморативна седница во Гостивар, која започна со едноминутно молчење, а во градот беа прогласени три дена на жалост. Пред насобраните граѓани се обрати шефот на државата Ѓорги Иванов, кој рече дека луѓето не умираат кога ќе ги погребаат, туку кога ќе ги заборават. Премиерот Зоран Заев пак рече дека тагата е заедничка, но и видите кога ќе ги расплатат причините за несреќата. Да остане споменот за овие луѓе вечен, да се сеќаваме на нив, да ги спомнуваме и на нивните најблиски да им помагаме овие тешки моменти да ги преправат. Тешка е загубата, но уште потешко е ако вакви настани ни се повторуваат. Ја споделуваме големата болка со сите вас. Душата не боли за секој згаснат живот. Тоа се и наши сограѓани, тоа се и наши деца, беа и наша надеж. И тагата е заедничка. Таткото на граот Арбен Таравари, пред камерата на Алфа, вели дека ова е еден од најтешките моменти во неговиот живот и дека градската управа им стои на располагање во секое време на гостиварци. Освен да им изразам сочувство на сите граѓани на Република Македонија, бидејќи ова е национална трагедија, сочувство на сите гостиварци, да им се заблагодарам на местното население таму што помогна при излекување на мртвите тела, па и другите патници, на медицинските екипи кои што беспрекорно вчера даваа се од себе. 13. февруари останува да биде запечатен како кобниот ден, кога Македонија изгуби 14 свои синови и ќерки.